За два месеци, 60 семејства од три улици во Штип ќе добијат нова канализациона и водоводна мрежа. За ова општината издвои 2 милиони денари, најави денеска градоначалникот Иван Јорданов. Денес се наоѓаме на улиците Цветан Димов, Борко Талев и Димо Хаџидимов, на дел од овие улици, каде што најпрво ќе се направи промена на подземната инфраструктура, на промена на дел од водоводната и канализационата мрежа. Повеќе од 60-тина домаќинства ќе добијат нови приклучоци на водоводна и канализациона мрежа, а по завршувањето на оваа активност на јавното комунално претпријатие ИСАР, ќе се пристапи кон нанесување на асфалтна маса, односно овие улици ќе добијат асфалт. Станува збор за инвестиција во вредност од 2 милиони денари за подземната инфраструктура и за промена на истата, а дополнително ќе се инвестира и во нанесување на асфалтна маса, која што ќе биде следна фаза по завршување на овие активности. Граѓаните се задоволни од фактот што половина век старата и дотраена канализациона мрежа конечно ќе се реконструира. Впрочем, денеска стартуваа градежните работи. Добар ден, да ве прашам, ќе има нова канализациона и водоводна мрежа. Тоа добро ли е за Поубаво не може да биде за нас, населението тука. Колку време чекавте на тоа? А она е функционална и до сега е била, али ние сме населени, например, тука од 66-та година. Таа е стара веќе. Па, застарена е, нормално. Треба ново. Па, треба ново, пошироки цевки ако и треба, сакаш, они си знаат инженерите што, али сепак е добро тоа што се прави нешто ново. Кои се наредните планирани активности? Во периодот кој што следи, во периодот на летните месеци, според годишниот план и програма за реконструкција на улици, исто така јавното претпријатие ќе изврши промена на водоводната и канализациона мрежа и на други улици. Ќе ја најавам само неколку. Тоа е улицата 11 октомври, улицата Борис Кидрич, улицата Коле Неделков, која што е оштетена заради дефектот кој што се случи во изминатата година на водоводната мрежа. Други улици во други населби кои што исто така се застарени и се приоритетни да бидат реконструирани, како што е улицата Пиринска.